Ono što posebno sakam da go istaknem vo делот на огласот за пројавување на интерес е дека кандидатите е најдобро да не лобираат и да не упатуваат ургенци за нивно ангажирање, бидејќи тоа ќе го сметаме како нивна слабост и недоволна доверба во самите себе, односно во своите капацитети, и ќе бидат понатака во натамошниот тек на оценување на кандидатите земени како негативни оценки. Ова е посебна нота која би сакал да упатам како апел до сите они кои сакат да пројават интерес по однос на гласот.